Продолжуваат тренерските промени во втората македонска фудбалска лига, со што раководствата на екипите го решаваат важното прашање, а со цел да може потоа, заедно со новиот шеф на стручен штаб, да работат активно на формирање на ростерот за следната сезона. Бидејќи речиси најголем дел од второлигашите во текот на следната недела ќе ги започнат летните подготовки. По промоцијата на Борче Христов за нов тренер на Пелистер, Иван Варадиновски, кој што беше промовиран за нов тренер на Новаци, Ѓорѓе Стојчев на Бреира Струмица, Мартин Алагјозовски на Беласица, потврдата дека Јован Трајков останува да го води Еуромил Горно Лисиче и во новата сезона, следуваше нова тренерска промена. Работнички, кој минатата сезона испадна од првата македонска фудбалска лига и ќе цели кон експресно враќање во елитата, го договори Бажи Некиевски да го предводи во следната сезона. Романтичарите се одлучија за проверено име кој и во минатото беше дел од овој клуб, а кој доаѓа на местото на Муре Мурем, кој треба да го води Башкими во следната сезона и всушност требала да биде само една тренерска трампа. Останува решавање испразнетото тренерско столче во Кожув од Гевгелија по заминувањето на Иван Варадиновски, но не е исклучена можноста за уште некоја тренерска смена во следните денови, дознаваме ексклузивно од наши извори. Новата сезона во втората лига ќе започне на 15 август со мечевите од првото воведно коло, а во кое Брера ќе игра против Еуромилко од Горно Лисиче, Беласица против Осогово, Македонија Ѓорче Петров против Тетекс, Охрид ќе игра со Новаци, Пелистер против дебитантот Камјани, Работнички против Кожув и Шкупи против Детонит Плачковица. Проблеми при самиот пренос и со оглед на фактот дека временските услови не дозволуваат да можат да се направи некој подобар пренос, меѓутоа што е